Концесионерите на ловиштата во Кочанската котлина на 3 и 4 октомври ја започнуваат ловната сезона за отстрел на крупен дивеч. Подружницата Осогово за своите членови организира лов на 3 и 4 октомври, кои ќе ловат во ловиштата на Осоговските планини. Групите од најмалку пет члена ловци ќе можат да отстрелаат по една дива свиња во еден ловен ден. Чланарината на ловна дозвола кај овој концесионери годинава изнесува 3000 денари, а за секој ловен ден се набавува ловна дозвола. Концесионерот Текстил од Скопје, кој стопанисува со ловиштата во полскиот дел и Конни, Вичани, Панталеи и Рајчани, ловната сезона ќе ја започнат со отстрел на дива свиња, но само на 4 октомври. Викендов ловот ќе го започне и концесионерот што стопанисува со ловиштето во реонот на Зрновци кон планината Плачковица. И оваа ловна сезона нема да се организира лов во ловиштето со кое стопанисува ловното здружение Горица од Чешиново, поради одземена лиценца, како и ловиштето од двете страни на реката Масалница во атарите на селата Пресека и Небојани.